Батка, ти мене во за озбилно ми го зборуваш ли? Најзаозбилно, нај. Сигурно? Е, најсигурно бе, батка, шо? Викаш фарба? Абе, он цел живот мене ме фарба, бе. Прва лига е човекот. Ама, сега ќе видиш. А сушење? Сушење. Кај влегол, исушил, шампион. Сега ќе видиш, дојде. Сушење. Батка, ти не си многу висок или раката ли ти е тешка, мене моја вратот што ме боли? Извини, батка. Ме, така да го. Мајсторе. Еве го дечкото. Еве ми го другарчето. Да, да, здраво. Шо бе? Како е, батка? Еве, добро, ви се. Готово. Ух, бе. Иди. Ами шо? Секунда. 25 и 17 секунди. Сакам у наше име да ти честитам за твојата секундарна тачност, он мене кога препорача рече, кога ќе рече у толку и толку сат, до секунда е тачен. Види, кај мене никад, ја работам стриктно по договор. Како ќе биде у договор, така работиме. Од моја страна проблем нема никад. Кажи, од моја страна, види, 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 жити мајка. Види. Слушај, ти сам фарбаше? Абе, сам фарбам, перам, пеглам, се правам, глеј. А исполира се? Абе, исполирано, види, не можеш да познаеш. Исто као од фабрика, бе. Каква фабрика, бе? Што си направил ти, бе, батка? Зашто? Како бе, зашто? Глед. Е! Си офарбал од едната страна, од другата страна не си ја пипнал. Е, па, не сум ја пипнал, бе, дечки, као според договор, ја. Чекај, бе, како може ова од едната страна фарбана, од другата не? Е, па, нема, бе, дечко, така пише у договорот, бе. Како пише у договорот, бе? Ај да видам баш. Вие не знаете да читате. Како? И јас сум ви крив тука. Договорот. Еве си, фино, лепо пише таму, научете се да читате. Еве ти, за фарбање на колата склучен договор помеѓу Миле Паника од една страна и Тошо Маленот од друга страна. Ете, ја мојата си ја исфарбав си ја, или земете фарбајте си овдека, или ако сакате ја да ви ја фарбам, па да правиме анекс. Не вака премер муштери само да... Анекс?